Svrno, što to je su muzika? Zvučnikov te sluša što zboriš. Gleda kakve lica praviš i te slede kako dišeš. Невралната мрежа ги анализира сите тие податоци и создава аудио. Вало! Ти си ја слушнала главната работа. Те менува. А види, лечи се. И? Какво е ова чувство? Конечно да знам што треба да направам за да бидам среќна. Ме чита.